Здраво. Па добро, сите знаеме дека ова е еден голем успех за сите нас и нормално дека е посебен за сите нас, затоа што до сега само беа квалификации, сега се пласиравме на едно големо натпреварување. Чувството е неописливо за сите нас, еден сон што сите фудбалери го чекаа да заиграат на едно такво големо натпреварување и мислам дека сите што сме тука сме дојдени со голема мотивација и така да мислам дека кога ќе отидеме на тоа натпреварување таму ќе го дадеме нашиот максимум и ќе покажеме дека заслужуваме да бидеме таму. Така да очекувам од сите нас да го дадат максимумот и да пробаме да направиме добри резултати. Па добро, да, со Германија одигравме еден тимски натпревар и што заврши со добар резултат, нормално ја победивме Германија, ни даде една голема самодоверба и со тоа и покажавме дека можеме да се носиме со секоја репрезентација, затоа што веруваме во нас, ние сме еден тим, една фамилија и така и успеваме, така да затоа продолжуваме и понатаму да се држиме на тој став и се надевам дека и понатака ќе имаме уште поголеми резултати и на Европско првенство. Па добро, искрено ја неќам многу да размислувам што размислуваат другите играчи од другите репрезентации. Едноставно ние само треба да се фокусираме на самите нас. Значи, ние си имаме наша мотивација, знаеме зашто сме дојдени и пласирани на Европско првенство. Нема потреба да гледаме другите што кажуваат за нас. Ќе дојдат и утакмици на Европско првенство и мислам дека на тие утакмици ќе го кажат своето, така да нема потреба да коментираме дали ќе победиме со 3-0, со 2-0. Едноставно, ние, како што кажав, знаеме зашто сме таму и да покажеме колку вредиме, така да потоа ќе видиме како ќе се завршат резултатите.